И ова новогодишна ноќ не поминала без пијанство и предозирање со алкохол, особено на малолетни лица. Идната медицинска помош пред здравствениот дом во Делчево имала работа полни раце. Најмногу интервенции имало во санирање на повреди од сетни физички пресметки и трујење со алкохол. Бројката на интервенциите не била голема, но голема е тежината на трујењата, односно интервенирале кај малолетни лица, кај кои било откриено големо количество алкохол во крвта. Повеќето од алкохолизираните лица биле малолетни на возраст од 15 години, меѓу кои имало и девојчиња. За жал имаше работа многу брза за помош, помина во знакот на алкохолното опијанување, препијанување и на физичките пресметки и повредите од нив. За жал, поголем број од лицата се малолетни и тоа под 15 годишна возраст. Доктор Маја Бошковски апелира до родителите за поголема контрола над своите малолетни деца, како и до локалите и локалните продавници да не продаваат алкохол на лица под 18 години. Ја користам приликава да упатам апел до родителите да внимаваат на своите деца, а и до собствениците и продавачите во колонијалите да внимаваат и да бараат легитимации на кои продаваат алкохол. Сепак нашите деца го купуваат тоа без никаква легитимација. Изминува вториот ден од новата година. Од Здравствениот дом Гоце Делчев информираа дека се уште нема новородено во породилиштето родено во новата 2012 година.